Пред нешто повеќе од еден месец, председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски во гостувањето во емисијата Клик Плюс порача дека доколку не победат на изборите, тогаш тој ќе се повлече од функцијата. За мене постојат два услова. Едниот е да победиме и вториот е да направиме, влада. Така што и двата услови не се условени. Доколку било кој тие двата јас не успеам, јас да ќе се повлечам, и тоа се кажал. Иако на 15 јули ВМРО-ДПМН и коалицијата не победи, односно освои два пратенички мандати помалку од СДСМ, сепак Мицковски засега молчи околу даденото ветување. Причината за тоа е што сите во неговата партија се убедени дека на овие избори победило ВМРО-ДПМН, а не СДСМ. Прашањето се постава на погрешна адреса. Ниту мој став, ниту на било кој член на ВМРО-ДПМН ниту пак на нашата партија е дека Христијан Мицковски ги изгуби овие избори. Христијан Мицковски победи во однос на освоените мандати како политичка партија. Знаеме дека Социјалдемократскиот сојуз беше во коалиција со БЕСА и ако направиме анализи и ги споредиме мандатите кои што ВМРО ДПМН ги освои од едната страна како политичка партија и од другата страна коалицијата БЕСА и Социјалдемократскиот сојуз, ќе видиме дека единствен губитник кој што беше казнет од македонскиот народ и граѓаните во Република Македонија на овие избори е токму Зоран Заев. Поинаков став има Емилија Александрова, пратеничка и поранешна членка на ВМРО-ДПМН, која беше исклучена од партијата поради тоа што даде поддршка за уставните измени. Таа вели дека очекувала ваков резултат за ВМРО-ДПМН на изборите. Рекламните спотови биле направени само за гласачкото тело на партијата, но не и за неопределените гласачи. Освен што бара колективна одговорност, Александрова смета дека Мицковски треба да подне се и оставка. Мислам дека е крајно време господинот Христијан Мицковски на достоинствен начин да даде оставка во партијата и преку еден транспарентен демократски начин да се избере најдоброто водство на партијата, затоа што гледаме дека ова раководство колку се потруди, резултатите се тие, значи време е за промени и мора нешто да се менува во ВМРО-ДПМН за да биде партија која што ќе биде сериозен конкурент на некои следни избори и претендент да ја освои власта. Ако Мицковски смета дека победил на изборите и поради тоа не сака да поднесе оставка, тогаш неговата оставка може да се очекува во друг момент, односно ако не успее да ја формира новата влада. Мицковски на пресетелската функција во партијата стапи на 23 декември во 2017 година. Предходно ја извршуваше функцијата генерален секретар.